Владата не им попушти на пекарите. Цената на лебот се замрзнува и со одлука белиот и полубелиот леб ќе се продава по цена која не смее да биде повисока од 33 денари за парче. Покрај ова, владата одлучи да ја укине и субвенционираната струја за компаниите од прехрамбениот сектор, бидејќи дел од компаниите цените на основните производи ги намалија од 7 до 12 проценти, но добар дел воопшто не ги намалија. Антикризните мерки во време на глобална криза не ги донесовме за едни да бидат повластени, односно поповластени од други. Антикризните мерки не ги донесовме за едни да плаќаат, други да се богатат. Антикризните мерки не беа донесени со цел да удрат по џебот на граѓаните и да бидат на штета на граѓаните, а на бенефит на поединци. Одлуката за замрзнување на цената на лебот владата ја донела врз основа на пресметка која се вклучени сите трошоци на пекарите. Во крајната цена, ставка материјал, каде што влегува брашно, квасец, сол, адитиви и слично, максимум е 9,5 денари за 450 грама на бел леб и пониски од ова за полубел леб. За енергија и работна рака, кои се 60% од трошоците, и тоа беше наведено и од нивна страна во нивната пресконференција, 5,7 денари, имајќи го во предвид и цените кои ви ги кажав споредбено со тоа што ние сме го направиле, се со цел да им излеземе во пресрет. Транспорт и пакување, 6 денари, или вкупна производствена цена 21,2 денари. Заработка на пекарите, што е испротивно на претходните одлуки, која надминува и 10%, сме ставиле 6 денари, и цената на маркет или на малопродажба од страна на пекарите, генерално, еве, максимум одиме на 27 денари. Ако тука ставаме ДДВ 5 денари и мажа 5% согласно одлуката претходно што е донесена, максималната цена за 450 грама на бел леб би требало да биде 32 денари. Од друга страна, производителите на леб вчера се заканија дека доколку се замрзне цената, ќе го стопираат производството. Одлука на која остануваат и денеска. Одлуката што ја донесе владата, истата, значи, реакцијата наша, значи, како пекарска индустрија во Стопанската комора и сите членки што беа присутни вчера е иста. Значи, која беше изгласана едногласно од сите. Во моментов, цените на белиот и полубелиот леб се движат од 28 до 40, па и 45 денари за парче од 450 грама. Одлуката за замрзнување на цената на лебот ќе трае до 31 мај годинава.